Партијата Интегра кампањата ја започна со најава за иновативен и европски настап, а претстави и дел од своите приоритети. Еден од клучните проекти во кампањата, Универзитетски град, кој што ќе биде едно изненадување на една добра парцела од 10 хектари во приватно-јавно партнерство со афилијации на странски универзитети, реномирани странски универзитети. Значи, ќе има и студентски дом внатре, но ќе има и врвен спортско-рекреативен комплекс. Ќе имаме уште неколку иновативни проекти, една геотермална зона за здравствен туризам, но ќе се задржиме и на локалната инфраструктура. Според кандидатот за градоначалник Симон Поликарп, после овие избори Штип врти нова европска страница. Но во Штип денеска, од денеска натаму се создава нова бајка. Штип има можност да докажува дека е веќе Европа. Со тоа што со граѓаните ќе излезат масовно да ја дадат својата поддршка на мојата кандидатура. Не мора да влеземе во Европа да бидеме Европа. Ова е ретка прилика што можеме ние како градот Штип да докажеме на цела јавноста дека сме доволно политички зрели да дозволуваме таа нова бајка.